Почитувани гледачи, заљубеници во кулинарството, сите оние што не следите, кулинари, ентузијасти, сите вие што уживате да гледате како се подготвува храна, ви најавуваме едно сериозно кулинарско патување. Кулинарско патување кое што на нашата територија ќе не однесе на Кекочани и ќе го представиме кочанскиот ориз во своето најдобро светло. Денеска ќе зборуваме за оризот. Меѓутоа и ќе споделиме со вас еден рецепт кој што е рецепт од италијанското кулинарско наследство, а тоа е секако рижотото. Значи не можеме оризот да го представиме, а да го скокнеме оваа огромна тема во гастрономијата наречена рижото. Дали си правила за сега, Ана, рижото? Не. Не. Ален? Си имам обидено неколку пати. Сте имале обиди, а? Ќе се надеваме дека ќе биде добар ден. Така да до сега без разлика колку и да паѓа во елиминации, некако успевам да се спасам, ќе видиме колку таа среќа и истреност ќе ме служи. Па, само да видиме. Значи сите ние знаеме, готвачите, дека кога ќе го направиш вистинското рижото, дека ти се менува една цела перспектива на тоа како си гледал пред тоа и после тоа. Значи тоа е како пред наша ера и во наша ера му доаѓа, верувајте, значи тоа е исто како прв пат лебото од кисело тесто кога ќе ја направи на експанзија во рерна експлозија и кога убаво ќе се развие, истото и со рижотото. Значи денеска сакаме да видиме вистинско италијанско рижото, да ги испочитуваме италијаните, бидејќи имаат на вистина едно кулинарско наследство кое што е за почит. Така да, би сакале да биде рижотото баш по нивни стандарди. Кремаво, непреварено, нормално вкусно и нормално сервирано на начин на кој што заслужува. Ги добивте инструкциите. Тука сме за по 2 прашања. Ти имате доволно време за да го подготвите и тавата ориз, во која што ќе користиме кочански ориз, и рижотото. Денеска денот ми е добар. Имам добро пречувство. Така почнав да размислувам на тоа како ќе си го организирам времето. Смирено да планирам, да не брзам во готвењето, така. Ве молам да влеземе во една фаза каде што ќе внимавате и на тоа колку подготвувате храна. Значи 60 до 80 грама се сосема доволно за порција рижото. Не сакаме да останува многу храна на крај на епизодата и да не знаеме што со истата. Сакаме да работиме економично и да имаме нула отпад. При готвењето, друго, чистотата, хигиената, организацијата. Ова ми се допаѓа што почнавте да размислувате веќе однапред, си земавте тефтерчиња, слободно запишете си ги главните поенти што сте сакале да готвите, за да не дозволите таа трема што ќе ви дојде природно да ве збуни и да ве однесе во несакан правец. Од мене толку. Суди денеска се луѓето кои што докторирале на рижото, би рекол, во кулинарското училиште. Сигурно сме направиле преку 1000 рижота. Некогаш едноставно биле перфектни, некогаш не ни били на нас денот. Меѓутоа, ќе бидеме задоволни со рижото кое што е коректно. Меѓутоа, по сите стандарди на италијанската кујна. Продолжуваме најава на судиите. Денешните експерти позади судиската маса и експерти сигурно во областа на тоа што ќе го спремате се Златко Таневски, еден голем аплауз. И Стефан Јаневски, ве молам, еден голем аплауз. Можам со сигурност да ви кажам, бидејќи сум поминал со нив двајца многу, дека имаат подготвено повеќе од 1000 пати рижото и голем дел од тие подготовки били со италијани, со наши колеги италијански шефови, кои што можам да кажам дека дале највисоки оценки, така да подобар судиски тим не можевте да сонувате. Јас само ќе уживам со нив, во нивно присуство и ќе ве следам. Мислам дека сте спремни, ми делувате спремни. Да почнеме. Па, мислам дека со добра енергија дојдов, ми се готви. Тоа е голем плюс. Средна енергија, така. Ни преголема енергија, ни прениска. Значи,
медиум некој лево. Со Злате кога сме работеле свадби, оставаме по 1 час за да го завршиме оризот. Значи, тајмер, шефе, 1 сат, отчуваме ориз. Меѓутоа, се случувало да имаме и по 4 свадби во денот, а тоа се отприлike 1000 гости. Ви имате 45 минути да нахраните денеска тројца суди, не да ги нахраните, само да дегустираат и да биде совршено. Мислам сосема доволно. Дали се слагате? Епа нека почнат сега. Некако енергијата ми е ниска, како што слушате и гласот му цветиден. Но ќе видиме што следи. Прв пат бев во елиминација, прошлата епизода. Се изведив од елиминација, продолжив, тоа е битно. И ќе гледам да направам се што може. Не знам што ќе биде предизвикот од страна на шефовите. Ќе се потрудиме максимално, па ќе видиме. Како ќе знаеш после колку вода ставиш? Го измери оризот? Слободно бујон. Имате прекрасен бујон од пилешки. Тоа е бујонот ни е една од главните состојки во ризотото и во пиловото. Кога почнува со ризотото? Изгледам за очава. Врати го, брат, тоа е со вино. Нели го гледа? Стави. Да ти ставам тоа? Да. Имате ми само. Ми изгори оризот. Секогаш давам најдобро од себе, ама не е тоа секогаш доволно за судиите, па и за мене. Најмногу се натпреварувам со мене, секоја чест на колегите.
а моја најголемата борба е таа што се дешава со мене. Играш го хладен? Малку. Завршава запржу. Ова ваljda ќе не биде. Како го зашто го ставиш отворен? Ми заговори некец. Исклучува и остави. После некој време ќе го провериш. Важи. Тоа ќе биде за режот, Али само кога веќе можам преминам на путерот. Како? Само кога веќе можам преминам на путерот. Кога требаше путерот? На крај. Размислувам. Јас ќе се борам не лавовски, туку јарешки, затоа што сум јарец во хороскоп, биг во познак. Кој знае астрологија, тоа знае дека се дупли пара рогови и дека до крај ќе се бориме. Како е? Мислам да ќе разговарам ризотото. Пробувам цело време на посоки, читам се да се довари ovo. Дали пробува ризот? Дали е варено ризот? Пробувам цело време и што нешто малку. Дали добаваш бујон? Бујон? Да, цело време тоа. Како што кажав, ќе дала максимум од себе си, но некако се чувствувам кога ќе биде малце потешко.
Сега тука има големи предности во учеството во овие надпреварувања или шоу, затоа што еве јас од мој аспект стекнав многу нови знаења, некако почнав побрзо да размислувам во готвењето, научив нови техники на сеткање, поинаку дома сеткав, тука поинаку и побрзо. Така да сум многу задоволна од секој нов ден. Уште 19 минути. Кој не почнал со рижото треба да почне. Тука гледаме при крај сме. Аде. Другиот орис? Другиот орис? На ова повеќе му се продуцирав по-страшно видиш. Поште при крај ќе го. Може, не? Памти. Го знам. Кај е виното? Виното е во кај мен. Каде? Ево го пред мен. Ежите се после. Јас запрашам те Ќе делото завршиш вино. кажи со виното. Како се користи? Пред да почне со бојано, доека Го пржам морето? кога ќе заврши со пржење, пред да почне со бојано се деглазира со бело вино, чекаш да испари алкохолот, еве го, повери. Чекаш да испари алкохолот, и кога ти испари ќе останат. Да чекам да испари алкохолот на температура или на исклучено? На температура. На пивко? Како што го пржиш, продолжува само бело вино, како ќе испари алкохолот, после продолжува со бојан, само да биде тепло. Заврши со вино. Не, можеш да го земеш, имам. Која течноста? Повеќе течно. Да, јас сум емотивна личност, веќе видовме. Значи, кога се смеам најгласно, кога плачам пред камери. Така да, тоа сум јас, немам проблем веќе со тоа да идам, пример, во елиминација. Друго ме повреди минатиот пат и им го кажав тоа што ме повреди, така да сега веќе ако не ми изгрешат пак нешто, сум окей. Пази температурата, да не загора. Рижото се готви на тивка температура. На добар пат си. Никој не користи аспарагус? Да, не знам зашто.
За аспарагус не користи никој? Мартин мислам дека користи. Мартинчо, има препнат аспарагус. Брокула е. Брокула. Уште 13 минути. Се надевам имате сите тањери за сервирање. Пробувај. Пробувај, доливај. Мора да го имаш ти под контрола, не тоа се. Звука салфетчо. Салфетки имаш ли? Да, тоа. Тука добра се. Злото салфетки. Тоа. Моментално сме сите, гледам дека веќе се познаваме добро, ги знаеме шефовите, ја знаеме екипата, веќе имаме познавање кој кај стои и некако јас се чувствувам фуриозно во сите овие емисии сега како одат, значи пред тоа беше страф од непознато, сега веќе нема непознато, сега веќе можеме да, мислам сите да ги покажуваме, вклучувајќи ми и мене, своите вештини, на кое ниво ни се. Уште 10 минути. Има слични рижота. Слични рижота. Сецна што ти говорат. Слава. Многу добра печурки. Како е? Солидно. Ладен путер, пармезан на крај, немој да заборавите. Ана, задоволна? Од рижотото, да. Вкусно? Мене ми е вкусно, ова не ти знам се свари. Уште 10 минути. Не, паста. Александар, како е? Се надевам добро, ќе видим. Калапчињата со што? За орижата и другото ќе видам рижото до него. Мој предлог, рижото со калап, не. Бараме крема, Не, сакам да растачен. кажам, ово е ориз, сакам да оставам пила од ово. Тоа се одлучуваш, но немој со калап. Не го сакам тоа. Да, да. Земи бујано кај мене, ако Во надпреварувањето мене ми е проблем времето. Кога сум ограничена со време, може да направам пропуст. Само тоа ми е проблем.
Последни 5 минути. Уште е тврд, не знам колку му треба. Уште малку. Само ќе стигна. Како е тука? Уште малку. Го пробавам, мислам дека се при крај. Да, ти крај. Ама уште малку. Сосема малку. Не сакаме преварен ориз. Ричотото мора да биде ал денте. Ти сервираш во исти тањери двете? Дали го пробати? Да. Варен оризот? Ал денте е за сега. Овој Ако ориз еден ти многу добро. тешко се вари. Уште 4,5 минути. Зошто го избра овој сад за ризотото? Дека е длабоко. Се навикнувам со храната, ева многу работи повеќето, тоест беа нови за мене, нов начин на припремање и општо самите производи. Така да тоа ми е било што во многу ситуации искористив да научам и сосема добро јадење склопив. Стави тука коцки ладен путер внатре. Ако е варен оризот, коцки ладен путер и пармезан. Уште 2,5 минути. Уште една прашка. Ајде. За рижата. Јас кога би сервирал, би сакам рамен тањер да биде во еден слој рижотото. Морте не го заборавиш рижотото. Ладен путер, пармезан. Да видиме. Јас знам, ти тоа што мислиш. Минута и пол. Страници за малку се... Може? Молим? Може да, слободно. Пармезан. Повели? Имате уште едно таму на маса? Мал совет може? Да. Уште малку бујон, исклучуваш путер и пармезан и завршува. Уште малку водичка. Ако ти е варен оризот, ладен путер, пармезан, мешаш. Се може да ставам. Исклучи, Вака? ставај да и мешај. И мора да сервирате минута. Како го тижа? Да, слободно. Сакаме добра количина пармезан. Да има. Ја да израздам, значи. Ана, спремна? Да. Расчистувај страница. Може да се пармезан? Отиде пармезан? Го сакаш овој начин на сервирање. Едноставно ми е брат. Чекај пармезан да земам. Евете. Не трча, евете. Дај ми. Грасијас. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. За жал, тоа што го работам приватно, не можам баш да го имплементирам се уште, заради тоа што го целам кон добар вкус, целам кон добра текстура, целам прво тој момент да го задоволам, па за да можем после креативата да искажам преку дизајнирање на добар плейтинг, ваганирање, сервирање, не знам како да го рекам. Истрајноста до сега, искрено мене, секој пат кога сум била истрајна и секоја врата сама што сум се отварала била успешна. Така да, мило ми е што сум тука и сега или ќе ве насмеам или ќе послужам за пример како не треба, меѓутоа барем некој нека навива за мене.
Јас палката ќе ми ја препуштам на моите искусни колеги и само ќе климам. Ако се сложувам, ако не сложувам, ќе морам да пробам. Ајде, Стефан, вака повели почни. Па, првично, кај сите рижота може да се види дека нема таа кремастост која што се бара, освен еве кајаната има малца некоја структура, ама пак не... Еден по еден да ни објаснат за тоа што направите. Ајде, Ана, поведи. Денеска јас сготвив ориз на два начини. Едниот е ориз на тава или пилав, подпечен во рерна, зачинет, збогатен вкусот со морков пропржен и со диви печурки. Во готвењето користев путер како маснотија. За рижотото како се снајде? Рижотото, ваков тип на ориз прв пат готвам, некако повеќе време му треба за готвење отколку овој другиот тип на ориз, нашиот, кочанскиот. Така да тука малку сум изненадена, меѓутоа мислам дека е ал денте и ја има таа кремавост. На вкус го пробав пред да го пробав на вкус, мене ми се допаѓа, да. Добро. Да. Фала ти. Типот на оризот некако беше, за мене беше проблем. Јас со таков ориз до сега не сум готвела. Дома готвам, работам секогаш со кочански ориз и за него знам како треба, ама овдека требаше да користиме друг ориз, а не кочански за рижот. Ајде, сорет. Ајде. Како и сите други, јас подготвив ориз на два начини. Кочанскиот го подготвив со тоа што додадов кромитче пржено, малку лупче, морков и грашок. А во однос на рижотото искористив лисичарка, пармезан, путер, се што се слегуваше. Пармезан става и внатре да се растоп. Молам? Пармезан ставаше и внатре се растоп. Да. Само едно прашање до Ана, колку грама ориз има овде? Јас мерам по чаша, однос една мала чаша за чај. Мала чаша. 100 грама ориз користев. Добро. Во комбинацијата. Океј. Ален, ова беше твоја? Одвоена тема смртијата. Немало доволно течност за да се створи емулзија и да се постигне кремозноста. Пеана е подобра кремозноста, малку е на граница да биде претечно, ама кога ќе го видиш убаво вака од близу, тоа само лоша чимија одбрала. Да. Во брзањето немаше време да се мисли. Кај тебе се гледа маснотијата е комплетно одвоена. Ова не е баш најсретното Макдоналдче. Па и ова. Ова не е баш најсретното. Океј. Не можев да ја одржувам температурата константна. На кец беше прениско, на двојка беше превисоко. За малку и пилавот ќе одрешев во наводници, немаше да биде готов заради истиот проблем, да речем, истиот предизвик. Александар? Добар ден. Ориз на два начина, пилав за прв пат и па малтене. Еднаш имам пробано, ама не знам, еве и сега не успев. Мислам дека не по мене. Другиот стандард ориз што го правиме пилав дома. Значи печен во тава, има диви печурки во рижотото, црвен кромит, лукче малку, шафран, и тоа. Пилавот, грашок. Шафран има во рижотото. Рижотото? Да. Пармезан на крај нормално путер, ладен, иако кремоста не ја достигнав, мислев дека ќе биде добро. Суво ти било уште пред да го ставиш путерот
Да, ми кажа шефот Злате дојде, доторив Али ова е премногу. Знаеш, едно е да е алденте да има, да речеме, мал отпор на непца, онака да се осети, меѓутоа ова е се уште жив оризот. Превише, или преалденте да речеме, добро? Што правимо? Hvala ti. Martin? Пиловото е добар. Рижото како рижото од овој ти, па не прв, втор пат. Искрено, пилав обичен, оној класичен што си го правиме, на 1000 начини, со зеленчук, со... Ама рижото како рижото, да. Задоволен? Мислам дека може и да се види дека се изгубив скроз, разочаран момент до денеска, но едноставно се погодив. Малце и направив проблем со самата брокула, има шампиньони внатре, шампиньоните окей, колку толку на брокулата малце пронева ставив на рижотото. Од оризот во тавче, него мислам дека е супер, само што не стигнав како што гледате, буквално само е ставен оризот и таму не стигнав ништо да уредам и да ви го представам. Тоа е тоа, да не должам. Која беше замислата за сервирање? За рижотото имав друга замислост, да се стави малце зачинче од озгоре, плюс пармезан и да се капне маслиново масло. Треба да се емулгиравме механички, еве. Немав замисла, едноставно се погубив. Не изгледа лошо. Не изгледа лошо, меѓутоа доколку послужиш рижото во толку длабока чинија, едноставно треба да имаш на ум дека тоа по инерција продолжува да се готви. Може многу лесно доле да биде преварено, значи да речеме дека стига до гостинот и онда дека почне да яде сигурно се 10 на минути уште. И сега ти ако имаш, гледаш доле, може да ти дојде до ефект на онака преварување, оризот да се слепи меѓу себе, а горе да ти остане алденте и добро. Тоа рижото се служи подобро во чинија која што е малку, да речеме, влабнатина која што има. Ова е повеќе паста, па може и супа да се послужи во ова. Али ете, кога го спојив сега рижотово, на кремавост ти е добро. Ова кога би го послужил оваква чинија, кога би го малце истапкал од оздола, тоа ќе се распореди и ќе доби онаја структура на релјеф на ориз, а иначе кремава каша. Многу подобро може. Ова барем ова го знам, разочаран сум, ама тоа имам и вакви денови. Денот не ми е едноставно. Нормално дека нема да се откажам, сепак пробав. На крај си мислев дека имам дури и поише време и после некако од половина натаму како да имам 6 раце на секаде. Мора да најдам начин да сум потрпелив. Готово. Фала ти. Денеска беше интересно. Препекав, мислам дека секој епизода нешто ми се погоди што го готвам, се погоди. Но јас, за мене, според мене, крајно разочаран сум, можев многу подобро. Ана? Здраво. Нашиот кучански ориз јас сам го варев со грашок, меѓутоа ни додадов други состојки. Рижотото повеќе се фокусирав на него, сега ми е страв дека се спреми да не е истина, да не стане ладно. Во рижотото додадов паста од тартуфи и орегано. А декорацијата требаше да символизира знамето на Италија. Шири домати што се исто символични за Италија, пармезанот горе требаше да биде бел и Макдонос. Внимавав, додав бујон, мешав, внимавав да не ми загори, додав сутер на крај. Паста тартуф и орегано? Како? Паста тартуф и орегано? Да сакаш таа комбинација? Ќе пробаме нешто. Ќе видиме. Ќе пробаме? Опа. Нема лесни предизвици. Па видовме дека дури и да е палачинка, што отприлика знаеш како треба да се направи, нешто ќе се утне по пат, така да лесен предизвик јас за сега искрено сум немала. Така да беше интересно, се обидов да се фокусирам на рижотото. Е сега што се случи по пат, не знам. Да пробаме.
Мартин чува Ово? Дај ми само на настап на пълното. Фори се секогаш тежок предизвик за мене. Поготово мојата вечна борба со индукцијското шпоре продолжува. Дома готвам на керамичко шпоре со 8, како да кажем, нивоа, 9 нивоа на готвење и ме слуша, ама со индукција да си имаме мак изглед, треба да ја честам пијачка. Ќе ви пресудат младите шефови, зашто ја ако ви пресудам, на многу нивоа ме разочаравте, не сите, ама 90% од вас и толку од мене. Може да продолжам јас. Добро, нешто да се издвојува, да кажеме вакво не сме јадели, немаш, тоа да расчистиме одма. Ке ги повикам Мартин и Адем. Беше многу на граница. Оризот за рижото потврдено не беше варен, не беше ни ал денте. Одвоена маснотија. За вкус прифатливо, му беше втор степен позади оризот на варен. Пиловот те извади. Добро беше сварен, зачинет коректно, све. Ги послужи два одвоени тањери, сакаме да мешаме во еден тањер, коректно. Мартин, рижотото, откако го измеша, беше прифатливо, на вкус добро, тањерот го сгреши, знаеш, пилавот си може да се потрудиш. Малку беше премногу бибер, а солта беше на граница. Имавте доволно време да посветите на сервирање, ама тоа не го видовме искрено. Вие ова емисија сте златна средина. Останувате. Фала ви. Благодарам. Остатокот ќе продолжи Стефан. Едноставно, тој е денот, тешко ми идеше денес. Физички бев тука, со паметот не бев. Среќа, овој пат испад на границата беше малце пониска. Јас реално сигурен бев дека идам во елиминација, но не испад дека продолжив. Бев во таа средина. Задоволен сум. Што стварно успеав покрај тоа што малце си испомешав, малце повеќе. Двете Ани да пристапат и Александар. Вака, технички Ана имаше најдобри изведени јадења. Ана Т или Ана Р? Ана, извини, Ана Т имаше и на вкус и при подготовка печурките беа убаво сготвени, добро на сол, рижотото имаше до некаде таа кремастост што требаше, беше на граница малце до течно, но се прифаќа. Ана Р убедливо најлоша подготовка. Не знам од каде да почнам искрено. Рижотото беше пресолено, тартуф имаше премногу внатре, не доаѓаше до израз ништо останато, некоја арома која што не се заборава но не на добар начин, некако така како може да го објаснам. Пилавот беше Не беше пилата, да. Да, некако беше повеќе како бетонска смеса, како што виде Филип. Ништо не се мрдаше од тањерот. За жал ќе мора да предадеш кецењата и тоа е тоа. Овој пат се обидов да играм малце на посигурно, ама пак нешто ме тераше да експериментирам на крај. На крајот го додадов многу малку паста од тартуфи и наверно тоа
барем кај рижотото беше пресудно за мене. За друго, искрено, во глава веќе можам да си ги смислам кои можам комбинации да ги направам, меѓутоа не ми се ризикуваше, нема веќе искрено и ментален капацитет да мислам повеќе. Да не го забораваме Александар, пилавот беше добар. Вкусен се. Благодарам. Ама рижотото, го знаеш делот. За наредно, кога ќе правиш мал совет, кога ќе стигне делот за го додадеш путерот, мора да има вода. Додаваш ладен путер, исклучуваш температура. Убаво да се хомогенизира, ставаш пармезан, тргаш на страна. Малку да одмори, сервираш. Кај тебе грешка беше само што не беше доволно водено кога го додаде путерот. Допре путерот жешка маса веднаш, инстантно се растопи и тоа беше тоа. Заедно со АНР одите во елиминационна епизода. Ако би извојувале најдобар, Аната денес малку се извои, едноставно. Не е ништо вау, во споредба со другите, Аната беше малку подобра. Не е дека беше најдобра, малку подобра. По самата суровина, односно некој си ориз што искрено за мене, не дека не го знам, ги знаеме сите сорти на ориз, не го готвиме. Едноставно, еднаш пробно сум направил, кој знае какво било, а сега за пред камера и во шоу сигурно не е добро. И испадна дека е пре ал денте, значи накај живо да не речеме, по-нашки. Уште нешто, ако може да додадам, тоа што имавте добри продукти, никој не се постреми да пофати по аспарагусот, например, едно од најпознатите рижота во италијанската кујна е примавера рижотото, што значи рана пролет. Многу добра комбинација на свежи состојки, убаво, мислам, добро ќе се поклапаше со сезоната сега, мислам дека ќе можеше добро да се изведе едно такво рижото, но тоа е тоа, ваш избор беше, така да мислам дека следно може да земете во предвид дека кога имате убави продукти, да може да посегнете по ризикот, да го искористите производот, може што не сте готвеле со него, но ќе добиете, верувам, некој плюс поен на крај за чисто и за храброста што сте го искористиле, па како сте го искористиле са технички, тоа до вас зависи, но тоа е тоа. Не знам стварно што да искомбинирам од толку опции имаше, можеше да се избереме нешто поспецифично, како што рекол. Мислам дека ќе можев и со шпаргите, ништо страшно не е тешко да се спремат. Но ето одлучив брокола и шампиньони. Интересна ми беше идејата, но можев поборо да испробам. И јас сум веќе позната по елиминациите. Повеќе време поминувам во оваа група со елиминираните, него ли со редовните учесници. Ама во ред, тоа е сосема окей. За разлика од минатиот пат кога бив во елиминации, сега барем го проба. Ама мојот малер што го пробаа баш тоа што не требаше да проба. Пример да ги пробаат претходните јадења што оние не ги пробаа, барем на вкус знам дека ќе им се допаднеше, а сега го пробаа тоа што испадна дека е најинтензивно. Сега за вкусови не се расправа од кога заврши предизвикот со готвење. Ние ги пробуваме вака сите што сме екипа, сакаме да ги видиме останатите како направиле. Моето си за да прво сега. Така да тоа. Рижотото ми беше така поголем предизвик со оглед на тоа што користев друга врста ориз што не е кочански. Му требаше повеќе време да се сготви. Меѓутоа, по оценката на судиите, на крај спадна дека мојот ите беше најдобар од сите. Малку поголем притисок, како се наближува, нели, како навлага шоуто понатаму, малку поголем притисокот, меѓутоа, тоа е тоа, боже мој. Дојавме, како кажавме, учествуваме да одиме што понатаму. И веќе сме во подлабокиот круг. Епа, шефови, искрено јас едва чекам да одјавиме епизодава, за да земеме и да направиме едно право рижото. А јас само би посакал до сите гледачи да го научиме оризот како суровина, како што ја познаваме пиперката. Како што знаеме да направиме совршен највар, да знаеме да направиме совршен ориз,
Оваа епизода се надеваме дека ќе ви помогне бар еден мал процент во тој ваш пат до перфекционирање на Оризонт. 180 степени продолжува да истражува Македонија, се гледаме во следните епизоди.